Паднал ли договор меѓу СДСМ и ДУИ премиер Албанец да биде решение за излез од кризата? Ваквата дилема се отвори откако денеска пратеничката на ДУИ Ермира Мехмети на Фејсбук побара премиерската позиција да им биде дадена на Албанците, за тие да го надминат проблемот. Во услови кога двете партии од македонскиот блок се длабоко разединети и на различни страни, само албанската етничка заедница која директно не учествува во кризата може да биде посредник. Напиша меѓу другото Мехмети на Фејсбук. Ова не е нова идеја во македонската политика. Идентичен став претходно заговараа и луѓе од самиот врв на СДСМ. Екс-министерот за внатрешни работи сметаше дека тоа било вистинско џентлменство. Да направиме еден џентлменски договор за создавање на влада, на влада во Македонија секогаш по швајцарскиот модел, на Sipas modelit zviceran. Голема коалиција. Тоа се две македонски и две албански партии. Ни одговара систем во кој ќе се ротираат функционерските места, главните функционерски места. Премиер ќе може да биде во тој случај Албанец без некаква посебна тензија. Ваквата позиција на СДСМ според аналитичарите е само доказ дека Заев почнува да тоне, а во Албанците ја гледа својата сламка за спас. Според нив, на Бихаќка се подготвени на многу поголеми отстапки од препуштање на премиерската позиција на Албанците, со единствена цел да се дојде на власт по секоја цена.